Девет деца се меѓу 11 жртви убиени од истрели од огнен оружје во училиште во рускиот град Казан. Две вооружени лица започнале да пукаат во училиштето кое е 850 км источно од Москва. Според информациите на руските медиуми, еден тинејџер бил приведен, додека вториот напаѓач бил најверојатно убиен внатре во зградата на училиштето. На руските социјални мрежи се појави видеоснимка на која се тврди дека е снимено апсењето на напаѓачот. Од него беше објавена и фотографија откако бил уапсен. Се тврди дека станува збор за 19-годишно момче. Полицијата потврди дека безбедносната ситуација во училиштето во Казан, во Руската република со претежно муслиманско население Татарстан, сега е нормализирана. Специјалната полиција и службите за итна помош биле повикани да одговорат на повикот во училиштето број 175. Од снимката објавена на Твитер, се забележува и хаосот во училиштето по завршувањето на пукањето и метежот создаден од паничното бегство на учениците. Дел од учениците во паника бегале низ прозорците на училиштето во кое се слушале рафални истрели од огнено оружје. Од руската полиција соопштија дека во теке истрагата која треба да ја утврди позадината на инцидентот, при што засега не е познат мотивот на напаѓачите. Председателот на Татарстан, Рустам Миниканов, го опиша пукањето како катастрофа и трагедија, додавајќи дека 12 деца и 4 возрасни лица се повредени и сместени на болничко лекување по престрелката.